Македонија, повторно твоја. Ова е последната шанса на нашата генерација. Taravari president, rrethon numrin që vlen. Voto Frontin Europian. Поделбата на медиумите на наши и ваши е постојано присутна, а партиското рекламирање за време на избори е само уште еден фактор кој придонесува кон тоа. Извештајот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги покажа дека повеќе од половина од медиумите имале единствен или доминантен политички огласувач за кампањата за изминатите парламентарни избори. Партиските раководства се тие што одлучуваат на кого колку ќе му дадат од секундите што им се одобрени, а со тоа и кој колку пари подоцна ќе наплати од Државната изборна комисија. Доминацијата на една партија во изборното рекламирање може да се забележи во телевизиите и во радијата на сите нивоа, од државно до локално, кај речиси сите се забележува етничка и јазична нерамнотежа. ВМРО-ДПМНЕ се јавува како единствен огласувач во вкупно 10 од пријавените радиодифузери за изборите, а СДСМ и ДУИ во по четири.